На почетокот на овој дневник одиме во Штипската клиничка болница, а таму на детското одделение со бронхити и ротавирус хоспитализирани се 15-тина дечиња. Капацитетот е веќе исполнет, та дневно во просек се испишуваат и хоспитализираат од 3 до 5 дечиња. Во меѓувреме состојбата на инфективното се стабилизира. За сега нема нови хоспитализирани дечиња. Покачена температура, пролив и повраќање. Со овие симптоми најчесто се децата кои деновиве се хоспитализираат на детско во Штипската болница. Само сношти на ноќна смена, со истите овие симптоми, педиатрите прегледале околу 20-тина дечиња. Дел од нив се хоспитализираат, а тие со полесна клиничка слика се водат во дневна болница. Дневно на детско се примаат и испишуваат од 3 до 5 деца. Со дехидрирано, со нагонна повраќање или со обилни, чести повраќања кои ги изнемоштуваат дечињата, особено во првиот ден кога ќе се јават симптомите на болеста. Денес и вчера зголемена е фреквенцијата и во итната медицинска помош. Најчесто се домашните прегледи кај хронично болните. Во меѓувреме се стабилизира состојбата на инфективно. Денови ви имало само 4 амбулантски прегледи и ниту еден хоспитализиран пациент. Само од почетокот на месецот, неинфективно со диагноза цревни вируси беа хоспитализирани 14 лица, а дневно во дневна амбуланта се прегледуваа и по тројца пациенти. Регистрирано ново разбойништво во Штип, овој пат на улица е нападната 53-годишна жена. Загрижува фактот бидејќи за честија уличните разбойништва во Штип, синоќа во центарот на градот ограбена е уште една жена. Граѓаните велат дека не се чувствуваат безбедни, бараат од полицијата да ги зголеми мерките на безбедност. За честија разбойништвата на Штипските улици, за само 4 дена полицијата регистрираше 2 случаи. Последниот е пријавен вчера. 53-годишна Штипјанка, движејки се по улицата Любен Иванов, била пресретната од две непознати лица, од кои едниот ја украл ташната што ја носела на рамо. Кинејки ја рачката и побегнале, информираат полицијата. По овој немил настан, а и предходниот, кога маскиран разбойник влезе во Малската продавница на истата улица и со пиштоли се закани на продавачката, жителите од улицата бараат поголема сигурност од полицијата. Треба апсолутно да има малска полиција, како што имаше. Ние не сме безбедни. На секој може да му се случи. Ова е центарот на градот, погледните, тоа е центарна улица. Тоа е голема улица до болницата што оде. Јас сум изненаден од ова, јас сега го слушам тоа. И сум изненаден и треба да се преземат мерки. Апсолутно малски полицајци. Затоа што јако го сретен полицајец го поздравувам. Тоа е чувар на редот и мирот. Треба да има дежурна полиција и ношно време и по улици и по да биде ангажирана. Секој бара пари, работа нема и за тоа значи че треба малку по големо внимание да обрне полицијата. На разбойниците треба да им се возврати со иста мера, сметаат дел од граѓаните. А ја жалам што не сум, што не знам сите вештини, не сум каратист. И треба да бидам, да се одбранам. И секој треба да се одбрани. Затоа што вака ќе ми само да ми земат торбата од раката и да избегат готово. Се ми документите ми се там. Па не е убаво тоа. Како да се одбраниме? Јас кога бев војска во Белград, сите девојчиња од 12 години знаеа џудо, карате и првата песница. Жената во ташната имала само 250 денари и лични документи. Пред некој ден на улицата Иво Лола Рибарс, исто така во централното градско подрачје, крадци ограбија 59-годишна Штипјанка. Друмските разбойници не се задоволиле со парите кои таа своеволно им ги дала. Го побарале низиниот мобилен, поупотребиле закани и понизиниот живот, а дури употребиле и сила. Крадците не се пронајдени. За наредната година планирано е модернизирање на службата за наплата на паркинг места ни Штип. Од работната единица за наплата на паркинг очекуваат приход од 6 милиони денари, бидејќи годинава имаше корекции на цените во корист на граѓаните. За наредната година е планирано да профункционира пајак служба низ централното градско подрачје на Штип. Според програмата за работа за наредната година од работната единица за паркирање
Вела дека планирана е набавка на пајак возило, кој според калкулациите доколку се купи половно ќе чини 40.000, а за ново ќе бидат потребни 70.000 евра. Исто така, оваа служба има потреба и да набави мотор Веспа. Од оперативен план на работната единица паркиралиште за 2017 година е предвидено набавка на половно возило, набавка на велосипед Веспа со која ќе врши подобро транспорт на блокатори и ќе ја подобро самата организација, самата работа на паркиралиште. Набавка на ХТЗ опрема за вработените, за и како што напоменаме, потребна е набавка на пајак возило, кое пајак возило нема да служи само на јавните паркиралишта, тоа ќе биде и за целото градско подрече. Значи, подобро функционирање не само на јавните паркиралишта, него и на тротоарите и на зебрите. Надлежните од работната единица забележуваат дека низ централното градско подрече имаат над 500 паркинг места, а за наредната година очекуваат приход од 6 милиони денари. Пред се сакам исто да напоменам, имаме промена у ценовнико, не само у ценовнико, не, него у промена на месечните и годинашните, па зато поточно не би можел да дадам, не имам доволна представка колку би можел да изнесува тоа за следната година, пошто имаме најава и на сигурно 10% зголемување на бројот на возила кои би извадиле месечни или годинашни билети. Од Штипското јавно предпријатие Стипион вела дека повторно ќе распиша тендер за воведување на наплата на паркинг местата со помош на мобилни телефони. Распишувањето на тендерот се очекува деноиве со цел да се воведе и оваа новина за Штипјани, но и за граѓаните од останатите градови во земјава. Превенција пред репресија. Дел од Штипјани сметаат дека безбедноста во сообраќајот може да се подобри и да се намали бројот на жртви на патиштата единствено со правилно воспитување и едукација уште од најмали нозе. Кои се предлозите на Штипјани со кои може да се подобри безбедноста во сообраќајот? Децидни се дека состојбата е алармантна со оглед на тоа што бројот на жртви е во пораст и дека повеќе има сообраќајни несреќи, потенцирајќи дека треба да се посвети поголемо внимание на едукацијата и сообраќајната култура, како и надлежните добро да си ја вршат работата во согласност со законските прописи. Мислам што полага плавите да биде построго, да знаат не само да ги пропуштат, мисла. Да не учат добро да возат, да видат внимателно. Како да ви кажам, и јас не знам. Значи, стварно се возе пребрзо. Прво, возачите треба да имат, мислам, своја култура едноставно. Да застануват на пешачки опремени, но никако не престануват. Никако. Ке те сгазат. Па ја мислам дека еден возач, ако направи прекршок да сгази човек, ја мислам треба да му се земе возачката дозвола и да вика да нема, да му се даде да возе. Тоа е претерано веќе, претерано е, да не смееш да излезеш. Пуштар, а каму ли дете да пуштиш? Полицијата треба да си преземат работа, да си направат кадар, добар кадар, што ги разбират и законите. Па и автошколи, треба да се појачат малку автошколите. Тоа е многу слабо со автошколите, не ги учат кандидатите кои што треба. Шо он возе брзо, треба да се казна ли? Да му земе дозволата, да на нема една година дозволата, тоа ќе се намале сопочава тие работа. А оно секој втори ден жртва има, секој втори ден. Јак шо гледам телевизија, има многу жртва. Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата бара помош од граѓаните да достават идеи, предлози и иницијативи како да се подобри безбедноста во сообраќајот. Волонтирање по сообраќаен прекршок и помагање во интервенциите на полицијата, брзата помош, пожарникарите на сообраќаени незгоди, за да им проработи свеста и да ги воочат последиците кои можеле да ги предизвикаат со несовесното однесување, се дел од предлозите кои пристигнале досега од граѓаните во насока на подобрување на безбедноста. Дури на црните точки на патиштата да се постават хаварисани возила, како подсетување за последиците од непочитувањето на сообраќаните знаци. Ја како шофер со тие стресни работи со сообраќајки секој ден по патот ги гледам. Тоа не е меродавното да се тоа направи. Тоа најболното нешто, најтешкото за шофер што кога ја виде сообраќајка, тоа е најтешкото, најболното.
Бројот на жртви на патиштата расте. Само оваа година на подрачјето на СВР Штип досега загинаа 15 луѓе. Според евиденцијата на Републичкиот Совет, Македонија најверојатно ќе ја заокружи на црната година според бројот на жртви во последниве 3 години. Според статистичките податоци, до октомври во собракени несреки загинеле 138 лица, а неофицијално, според нивна анализа, до крајот на годината бројката би можела да се искачи и до 160 загинати. Лани на патиштата во државата загинеле 144, а во 2014 година 130 луѓе. Штипското комунално предпријатие Исар годинава направи многу за граѓаните, што планираат да сторат во следнава 2017 година. Ке инвестираат во водоводната и канализационната мрежа во градскиот пазар, бањата Кежовица, градските гробишта, а ке има и нови уредени зелени површини. 210 милиони денари или 3 милиони и 400 илјади евра ќе тежи програмата за работа на најголемото комунално предпријатие во Источна Македонија. Штипски Исар за наредната година планира најголемите инвестиции да ги направи во водоводната и канализациона мрежа, каде се планираат 140 милиони денари, или тоа се 67% од средствата од програмата. Како позначајни активности, и би ги издвоила активностите кои се однесуваат на доизградба на фекалната канализација во село Карорман, односно Горен Карорман. Тоа е траса некаде во должина од околу 1700 метри, која ја работиме и веќе континуирано продолжуваме по завршувањето на активностите во Долен Карорман. Една од позначајните активности која јавното предпријатие Исар планира во 2017 година да преземе е изведба на водоснабдителен систем за водоснабдување на наслабите Брегалничка, Балканска, Македонка и Чардаклија. Ни Штипте се реконструираат водоводните мрежи на неколку улици во населбите Пребек, Кадидере, блок 77, улицата Иво Лола Рибар. Планирано е и набавка на машина за отпушување на канализационната мрежа, односно канал джет, а во комунална хигиена набавка на возила за собирање на смет и нови канти за доматинствата и населбите. Просторот од 3000 метри квадратни спроти зоопаркот во Штип ќе биде забавен спортски парк. Инвестиции се планирани и на градскиот пазар и на стариот пазар, со што ќе се поставуваат дрвени монтажни кутички, а ќе се реконструира и управната зграда. Планирано е да се изградат соби за преноќување на пазарџиите, со што ќе се создадат современи услови и за купувачите и за продавачите. Како активности кои јавното предпријатие Исар планира да ги преземе во одржувањето на градската бања е реконструкција на кровната конструкција и делот за престој на гости и дворната површина. Значи, ние имаме еден дел, сместувачки дел, кој располага со 13 соби. Јавното предпријатие Исар планира оваа година да изврши реконструкција на кровот и проширување на простор за сместување на гости. Оваа активност е некаде 6,5 милиони денари. Што се однесува за уредувањето на градските гробишта, планирано е поставување на улично осветлување и уредување на просторот за 400 гробни парцели. Штипското комунално предпријатие ќе продолжи со уредување на речните корита од Инја и Бригалница. Ќе се одржуваат и сите игралишта и паркови. Доколку се уште не сте биле во Лесново, посетете го, бидејќи изобилува со туристички атракции. Етномузеот и ликовната Лесновска колонија, заедно со манастирот, пештерите и старата архитектура, на туристите им нудат доживување за паметење, но и мотив повторно да го посетат убавото Лесново. Старото училиште во Лесново, Општина Пробишти успеа да го реновира и тоа е претворено во етномузеј. Реновирана е и старата училница. Таму има и сместувачки капацитети за туристи, а во Лесново ликовната колонија традиционално се реализира. Се ова што го карактеризира Лесново, значи тука е постарено, а е дар од мештаните. Исто така имаме уште една просторија, која што служи како училница, односно за едукација. Таму многу често организираме разноразни семинари. Што е карактеристично за ово училиште? Значи, секоја година овде се одржува традиционалната меѓународна лесновска ликовна колонија. Оваа година го доживеа своето 25 годишно издание.
И, значи, десетина дена овде престојуваат и творат уметниците. Исто така, оваа просторија и сите овие двата објекти кои што ги, како што реков, ги направивме во тоа време, во 2007 година, ги даваме на користење на сите оние кои што сакаат, кои што имаат желба да дојдат во Лесново и да престојуваат тук. Оно што е важно за Лесново е да се реновираат куките, со што ќе се овозможи поголеми услови за сместување на туристите и тие ќе можат да се задржат подолго време во Лесново. Како општина се трудиме, значи, што повеќе да го афирмираме и самиот локалитет и се она што нуди Лесново. Самата посетеност од година во година е се посетено. Сега сме исто така во преговори и договори со мештаните околу средувањето на нивните куќи и понудата за сместувачки капацитети, затоа што реално во моментот тоа ни недостасува. Инако со проекти, Општина Пробиштип ќе инвестира во Лесново и за осветлување на пештерите, а ќе се градат и нови летниковци, со што убавините на Лесново ќе бидат многу поблиску до сите граѓани и туристи. Со следниот материјал одиме во Хрватска, а таму заврши финалната конференција во Загреб, на која присуствуваа над 200 градоначалници и директори на јавни комунални предпријатија од Македонија, Србија, Хрватска и Босна и Херцеговина. Во рамки на проектот «Локални лидери во Југоисточна Европа» беа обучени вкупно 33 тренери, кои истекнатите знаења ги леверуваа во своите земји. Од Загреб се јавува колегата Трајан Ристовски. Над 200 челници на локалните самоуправи и јавни комунални предпријатија од Македонија, Србија, Хрватска и Босна и Херцеговина имаа можност да партиципираат 11 национални треници и еден регионален, со цел подигање на ефективност и ефикасноста во нивното работење. Специфично беа развиени 5 треници кои обработуваат тематики кои ќе им помогнат при подготовката и имплементацијата на големи инфраструктурни проекти од областта на водоснабдувањето и пречистување на отпадните води. За таа цел во изминативе 2 години преку проектот на ГИС, отворениот регионален фонд за модернизација на општинските услуги, локални лидери во Југоисточна Европа беа обучени вкупно 33 тренери кои стекнатите знаење ги леферуваа во своите земји. Во Босна и Херцеговина имаме 7 тренери. Тоа се во главно млади луѓе со кои ние и понатаму ќе работиме и ќе го унапредуваме нивното знаење, а се со цел поддршка на нашите локални заедници, односно комунални предпријатија, да понудат по-квалитетни услуги на граѓаните на Босна и Херцеговина. Националните тренинзи беа во организација на асоциациите на локалните власти во односните земји и карактеристично е тоа што за прв пат имаа можност да воспостават тесна соработка помеѓу двете главни општински институции. Имавме искуства, кога ни доаѓаа квалитетни искусни лица од поедини ресори, кои не се само од општините, туку и од водоводните предпријатија, кои ни помогнаа и нам подобро да разбереме и да ги насочиме општините во вистинска насока. Значи, преку овие обуки добивме и некои дополнителни бенефити на кои не сметавме на самиот почеток. Со овој проект и со програмата што ја имаме, секако дека можеме да продолжиме и во престојниот период. Мислам дека можеме да ги прошириме и продлабочиме темите кои би ги нуделе како тренинг услуги на нашите членки. Раководните лица од проектот одржаа финална конференција во Загреб, на која се разгледаа придобивките од националните обуки и регионалниот тренинг и донесоа соодветни заклучоци и насоки за идни активности. Од Загреб за Ирис Телевизија, Трајан Ристовски. И денес на градскиот пазар во Штип, богата понуда на производи. Штипјани вообичаено се пазаруваат за цела седмица. На градскиот пазар во Штип и денес богата понуда, цените на производите малку повисоки споредено со предходниот петок. Крставица 130 денари, а партизанове 70 денари, лимонове 60 денари, мандарините 150 имате, броковата 100 денари, моркова иста цена 40 денари и така. Ја богата 32 кила 50 може, коштарове 150 денари, кромидове 20 денари, спајно кој 60 денари. Праза 100 денара,
кигеритката 100 динара, бананата 45, мандарината 40, протокало 30, кивата 15 динара. Граф и ориз граѓаните редовно купуваат. Граво е 100 денари, оризо 60, кикеритката 150 свежата, напрежената 160, 200 печената, либлибията 250 со 280, семка 300. Овошето лимоно 60, портокало 35, мандарина 50, банана 45. На градскиот пазар има избор за секако понешто, а студеното време налага да се купуваат топли чорапи. Чорапите имаш 5 пара 100 денара, имаш и 3 за 100 термодебели. Купува, добро е, сега сезоната е, имам и зиврички по 100 денара продаваме. Добро е, добро, купува се, сега е сезоната, ладно е. Избор на градскиот пазар има и на разновидни чаеви. Жет кантарион, црвен кантарион, лаванда, бела едучка, жета едучка имаме, срцева трава, глок, нане, липа, камилица или попо. Колко подавате чајо? Стара цена, 20 динара, тоа е од пред неколку години, толку и така, држиме таа цена. По големата фреквенција на градскиот пазар во Штип беше во попладневните часови. Во делот за спорт, бокс и борење. Утре сабота во организација на боричкиот клуб Балканет во Штип ќе се одржи меѓународниот турнир Трофеј Штипски борички асови. Турнирот ќе се одржи во салата Јордан Мјалков, а почетокот е во 11 часот. А во недела, исто така во Штип, ќе се одржи вториот меморијален турнир во бокс Јордан Мјалков. На турнирот ќе настапат боксери од Македонија и од соседните земји во пионерска, јуниорска и сениорска конкуренција. Во организација на боксерскиот клуб Pink Panther во Штип ќе се одржи меморијалниот турнир во бокс Јордан Мјалков. По втор пат најдобрите и најквалитетни боксери од Македонија и регионот ќе ги одмерат силите на рингот во Штип со цел на најдобар можен начин, така наречената племенита вештина, ја покажат и докажат пред многобројните посетители и огледни боксерски работници кои се очекуваат да пристигнат во нашиот град. Градот Штип ќе има честен овој респектабилен турнир да го види талентот и квалитетот на боксерите од Штипските два клуба. За клубот Pink Panther, боите на клубот ќе ги бранат Никола Арсов, Мартин Алексов, Илче Јоновски, Александар и Роберто Ристовски, а можде се да настапат и други помлади боксери. Од боксерскиот клуб Бергала на рингот ќе се појават младите Елес Асанов и Дарио Стојанов. Оно што е сигурно е тоа дека ова ќе биде вистински боксерски празник, бидејќи интересот за овој меморијален турнир е моќе голем, како кај любителите на боксот во Штип, така и кај искрените боксерски работници широ Македонија, кои очекуваат во понатамошниот тек популаризација на боксот во што повеќе македонски градови. Неофицијално се најавува доаѓање во Штип на битовската навивачка група Чкембари како противтежа на Штипската фаланга. Меморијалниот турнир Јордан Мјалков ќе се одржи во недела, 18 декември, во спортската сала Јордан Мјалков со почеток во 17 часот. Овде го заокружуваме петочното издание на вестите. Благодарност за вниманието. Имајте убава вечер, убав викенд и бидете со вестите и утре во редовните термини. Довидувате!